Миле Левков ја прифати улогата која што си ја прифати и сега на таргет се сопругата на професорот и претседател на Левица Димитар Апасиев. Излегува Миле Левков на пресови, тропа глупости, но проблемот во ВМРО-ДПМНЕ е очигледно што колективно не го разбираат англискиот јазик. Значи, тогаш кога немате што да кажете за тој што ви е политички противник, мешате фамилии. Многу, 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 многу демохристијански. Десничарски, христијански, нема шо. Инаку Еразмус Плюс програмата, владата нема ингеренции врз програмите на Еразмус Плюс. Еразмус Плюс е европска програма. Не дава владата пари на некого, туку Европска Унија цени кој проект е квалитетен, заслужува да добие финансирање. Тоа е прво. Второ, стварно сте прости да не знаете дека лекчерер е предавач. А не лектор. И сега жената добила проект од Европска Унија. И вие немате што да кажете за Димитар Апасиев, партија на власт, зборите за сопруги на ваши политички противници. Нема ништо витешко у тоа. Има селјачко. Тоа ви ја покажува вашиот страв, паника, неспособност од страв од Димитар Апасиев. Пијанициве од ДПМНЕ не разликуваат предавач од лектор на англиски, а замисли да им кажеш дека си предавал на работилница пријавен доброволно без пари. Не може тоа тој спржен мозок ни да го замисли, а камоли да го разбере, дури ни да го види. А слики има, види коментар. Ако ред беше да ви прпа и вам, Левица одлично ви работи, а тек ќе почело.